Beleški za dnevnite nastani na Krste Petkov Misirkov. 13. juli 1913. година. Познато е дека Грција за време на Втората Балканска војна заштитата на своите интереси во Бугарија и ја довери на Франција, а Србија и Црна Гора на Русија. Бугарија ја довери на Русија заштитата на своите интереси и во сите балкански држави што ја објавија војна. За време на војната беа извршени најужасни жестокости врз несреќното македонско население. Грците и Србите ги обвинуваа бугарите, последниве ги обвинуваа првите, Србите и Грците. Француската влада, која е сојузник на Русија и на сегашната војна, и потполно ги дели погледите на руската влада, во својство на покровител на грчките интереси, испрати во Македонија двајца чиновници на француската мисија во Атина, за да ги следи жестокостите што им ги припишуваат грците на бугарите. Изгледа бугарската влада ја замолила руската да спроведе истрага за грчките и српските жестокости во Македонија. Уште пред да почне војната, поранешните сојузници се обвинуваа меѓу себе за жестокости врз македонското население. Во врска со овие меѓусебни обвинувања, бугарската влада во Софија и бугарската мисија во Петербург, негирајќи ги жестокостите што на бугарите им ги припишуваат грците и србите, како најдобар начин за утврдување на вистината, предлагаат да се изврши меѓународна анкета во поранешните владеанија на Турција, окупирани од бугарските, српските и грчките војски. Таа меѓународна анкета би открила многу важни работи. Таа исто така би определила каква треба да биде судбината на Македонија, за да му се обезбеди среќа на населението. Русија, која свири прва виолина во Европскиот концерт во Балканската војна, и Санкт-Петербурското словенско општество, кое е, или поточно, кое игра лицемерна улога на покровител на словенството, знаеја забарањето на бугарската влада, чие задоволување би можело да го спречи поразот на Бугарија. Но токму тој пораз и поделбата на бугарската татковина им беа потребни и тие попречија да се изврши анкетата. Тие ги замачкаа сите српски и грчки зверства извршени во Македонија пред Втората Балканска војна. Тие ја штитеа подмолноста на српската и на грчката влада, кои одбија да се придржуваат кон договорите што ги склучија со Бугарија. Тие ги насъскаа романците на бугарите, затоа што без дозвола на Русија, Романија не можела да се приклучи кон Србија и Грција, кои ги штитеше Русија. И уште повеќе. По почнувањето на Втората Балканска војна, според вестите од весниците, руската мисија во Атина и врачила на грчката влада од својата влада 10.000 драхми во корист на ранетите. Ништо слично немаше во Бугарија, Србија и во Црна Гора, но Грција е сојузничка на последниве и противничка на Бугарија. Сето ова што го направи Русија за поразот на Бугарија би било чудно ако сега, за време на Втората Балканска војна, кога Србите и Грците со оган и меч, со неверојатни зверства го решија етнографскиот состав на Македонија, сосема ослабнувајќи го во неја бугарскиот елемент, би било чудно Русија токму сега самата да изврши анкета и да ги регистрира грчките и српските зверства. Таквиот регистар би можел да ги уништи плодовите на српско-грчките победи и не само да ја спречи втората поделба на Бугарија со новите зголемувања на териториите на Србија и Црна Гора, но можел да доведе до поништување на првата поделба и Бугарија би го добила тоа што и следува врз основа на низините договори со поранешните сојузници. Или пак целата спорна територија би можела да добие автономија. Меѓутоа, руската влада е категорично против запазувањето на договорите и против автономијата на Македонија. Затоа, сосема природно беше во вестниците Јужни крај од 10.7.1913 година да се најде таква изјава. Цитат. Во руските дипломатски кругови изјавуваат дека Русија нема намера да врши никакви истражувања во врска со расширените обвинувања на Грција и на Србија за бугарски зверства. Затворен цитат.
Ако го преведеме ова на прост јазик, значи дека Русија нема намера да се истепа самата себе. Во истиот број на јужни крај читаме, цитат. Бугарската влада им предложи на државите да го разгледаат прашањето за автономија на Македонија, која ќе ги спречи сите конфликти меѓу балканските држави. Господата Радославов и Генадиев можат да се смират. Затворен цитат. Господата Радославов и Генадиев можат да се смират. Русија се плаши од автономијата на Македонија и тогаш кога ја спомнуваат русофилите. А што да се каже кога за неа зборуваат водачите на бугарската опозиција, познати по своето изразено русофобство? За собствена утеха може да се направи таква предпоставка за руската политика кон балканскиот конфликт. Србија се откажа од руската арбитража. Русија нема можност непосредно да влијае врз неа, а на Австрија не сака да го остави смирувањето на Србија, бидејќи за тоа последнава би можела да побара за себе компензација. Упорноста на Србија ја принуди Русија да му дозволи на Српско-Грчко-Црногорскиот сојуз активно да действува против Бугарија со учеството во конфликтот на Романија. Последнава мораше да го спречи разгромот на сојузниците од Бугарија и да ја направи неа попопуслива. Барањето на Србија и испраќањето на бугарските делегати во Ниш, Русија го поддржуваше за да постигне што поскоро разоружување на завојуваните, а условите на мирот подпишан на конференцијата на представниците на завојуваните држави во Ниш ќе бидат подложени на разгледување и изменување на конференцијата на представниците на големите држави, каде што Русија, недозволувајќи го индивидуалниот настап на одделна голема држава, ќе инсистира на праведно решение на спорот поради Македонија, која слично на Албанија може и мора да добие автономна управа под покровителство на големите држави. Тогаш сите обвинувања на Русија за подмолност и за намерен пораз на Бугарија ќе отпаднат сами од себе. Без оглед на тоа дека многу факти ја потврдуваат веројатноста на наведените погледи на авторот на парискиот допис, јас сум готов да мислам дека руската влада е подалеку вида, отколку што тоа му се чини на авторот. Руската влада не може да не е свесна, ако Русија ја дозволи првата поделба на бугарската татковина во видно нарушување од страна на Србија и на Грција на склучените договори со Бугарија, и втората поделба во видно зголемување на српската и грчката територија со земјите што лежат на исток од Вардар, и во видно заземање на бугарска Добруджа од страна на Романија, дека ваквите поделби на Бугарија во словенскиот свет ќе создадат убеденост за неоправдано од околностите и жестоко непочитување од страна на Русија на етнографскиот принцип кај словенските народи и на нивниот законски стремеж за национално обединување. Бидејќи за целиот словенски свет е јасно дека Македонија за бугарите е исто што и Моравија за чесите и Малорусија за русите, и ако 300 годишното владење на Полска во Малорусија не го лиши рускиот народ од правото на Малорусија, тогаш и 30 годишното владење на Србија во Македонија во 14. век не е во состојба да го лиши бугарскиот народ од правото на Македонија. Јас не сакам ни да помислам на нарушување од страна на Русија на националните права на бугарскиот народ, бидејќи со тоа Русија ништо нема да добие, а губи многу. Сите зајаци застрелани од руската дипломатија за време на Балканската војна ќе се покажат само како зашеметени од руските истрели, ќе полежат во грмушките и ќе исчезнат без трага пред носот на ловецот. Меѓутоа, кај западните и балканските народи и кај словените може да се зацврсти убеденоста дека разгромот на Бугарија се должи на плановите на руската дипломатија, а тоа ќе создаде многу милионски непријатели меѓу 25 милиони австријски словени, 5 милиони бугари, 8 милиони романци и 20 милиони турци, кои ќе го припишуваат на Русија принудното напуштање на Адрианополскиот вилајет. А сите спомнати народи ќе ги искористат Австрија и Тројниот сојуз. Без оглед на тоа што многу факти, како да зборуваат дека поразот и поделбата на Бугарија влегуваа во ладнокрвните, иако не точни планови на руската дипломатија, ја сакам да верувам дека руската дипломатија беше подалеку вида. Зашто ќе потврдат во идните месеци,
резултатите од ликвидацијата на блискоисточната криза. Јас си ја замислувам улогата на руската дипломатија во балканската криза на следниот начин. Сакам да верувам дека блиската иднина ќе го оправда мојот оптимизам и идејата за единство на словенските интереси нема да биде погребена и претворена во инструмент против Русија и жестоко насилство врз храбриот и чесен бугарски народ, кој има толку големи заслуги за историјата на христијанската просвета на Русија и на словенството. Примете и слично. Белешката во изменет вид со погоре наведените измени е препишана и со утрешна дата, а утре е 14.7, ќе биде испратена до Министерството за надворешни работи со препорачано писмо. Денес попладне се капев, што впрочем го правам секојдневно и што добро влијае на моето здравје, а потоа бев во шумата на лов. Утре рано наутро исто така ќе одам на лов и затоа брзам на свеќа да ги внесам моите впечатоци од втората половина на денот. Јас станувам оптимист. Бугарија е разурната, Тракија е жестоко нападната од турците, во Македонија исто така има зверства од грците и србите. Романците ја заземаат северна Бугарија, а на српско-грчкиот фронт траат борбите. Сето тоа е крајно неповолно, но уште поважно е завршувањето на конфликтот, кој ќе настапи во најскоро време. Сметам дека тоа ќе биде поволно за бугарите, но жално за Србија и Грција, зашто се чини, Бугарија ќе ги добие сите земји на исток од Струма, а Македонија ќе добие автономија. Во тој случај, србите и грците залудно пролевале крв, а бугарските жртви за Македонија стануваат осмислени. Во вестите отпечатот интересна е информацијата дека руската висока личност, великиот кнез Андреј Владимирович, му испратила телеграма на царот Фердинанд дека Русија нема да дозволи понижување на Бугарија. Јас сум подготвен да верувам во искреноста на таквото руско сообщение. Студентите македонски бугари во Петербург објавија во реч писмо во кое изјавуваат дека македонските бугари секогаш се бореле за ослободување на татковината. Сега, кога присоединувањето на Македонија кон Бугарија се покажа невозможно поради спротивставувањето на Србија и на Грција, Македонија бара автономија. Ние, вела студентите, не можеме да останеме под власта на Србија и на Грција, бидејќи тие се трудат да ја реализираат идејата дека во Македонија не треба да има бугари, инаку Македонија ќе остане вечен извор на раздор на Балканот, а ние ќе треба да се организираме за борба против новиот поробувач. Јужни крај, 11.7. Интересна е информацијата на Русија за тоа дека дефинитивната ликвидација на блискоисточните компликации нема да помине без непосредно учество на кабинетите на министрите на големите држави. Воениот министр предвреме се враќа од одмор. Во средината на идната недела се очекува началникот на францускиот генерален штаб, генералот Жофре. Во Голос Москви, од 9.7. имаше сообщение од Виена дека Русија, Австрија и Италија дошле до усогласени погледи за ликвидирање на балканскиот конфликт. Исто таму во воведната статија за романските побарувања се укажува на тоа дека руската дипломатија и на Берлинскиот конгрес и подоцна секогаш се противела на барањата за измена на романско-бугарската граница во Добруджа во полза на Романија. Весникот го обвинува рускиот дипломатски представник Шебеко за неговото романофилство и покрај тоа таму се укажува на следнава особеност на руската дипломатија, која се чинеше на сите им е добро позната, освен на русите. Но и Глос Москви ја забележал. Таа се состои во следново. Руските дипломати брзо се аклиматизираат. Гледаат во очите и зборуваат со јазикот на таа земја во која се акредитирани. Нивниот јазик и нивните погледи повеќе личат на јазикот и погледите на местните министри, отколку на руски представник. Јас сум сосема согласен со Глос Москви, од чија остроумност сум изненаден. А тој во надворешната политика е толку кусоглед. Тој се чини во врска со балканската криза исто така не зборува со руски јазик, туку со јазикот на српскиот архимандрит Михаел. А погледите на Глос Москви на балканскиот конфликт не се руски, туку повеќе се на српскиот двор во Москва.
Само јас не потребно го смешав А. И. Гучков во исто купче со Бобрински, со политичарите од Глос Москви. Глучков е сепак за една глава повисоко од ова друштво.